Возлюбени во Господа, Христос од Израелот бил очекуван како Месија, како иницијатор на новата мисла, како двигател на светскиот поредок, како моќен монарх, цар, етнарх или монарх. Да, Бог по природа е преизобилен и постои во неиспразнетост. Сепак тој избра во светот да биде кенотичен, односно врз себе да земе обличје на слуга. Бог воопшто не е создател на светскиот поредок и администратор на светската целина. Светскиот поредок продуцира неправедно страдање. Христос не се согласува со неправедно страдање, па макар и на еден човек, а посебно не на дете измачено од солзи. Бог е во детето кое пролева солзичка, а не е во светскиот поредок кој што ја оправдува таа солзичка. Господи, Ти кој воскресна и не искупи од гревот, згасни ги непријателствата меѓу народите и смири ја човековата волја за моќ. Дарувај мир и љубов меѓу народите и служење наместо поробување. Христолюбиви чеда, воскреснатиот Христос преизобилно да ве дарува со благодатта на добродетелите, кротост, смиреност, трпеливост, совршена љубов и праведност да пребива меѓу вас. Христос воскресна!